Da li некој патува во приватна, во приватен аранжман, дали оди во Будимпешта или во било која друга држава, тоа е веќе лично право на самиот вработен. Во однос на конкретните случаи кои ги спомнавте, ние за двајцата вработени си имаме отворено истрага во контекст на од страна на секторот за внатрешна контрола, кои ќе утврдат дали имало или немало злоупотреби. Меѓутоа, пак ќе нагласам дека правото на патување на секого е негово лично право и уставно загарантирано и ние како јас како директор на Царинската управа немам нити основ, нити можам некому да го контролирам и да му забранувам каде се движи во своето, ајде да речам, и слободно време или има земено одмор или е на боледување. Ние можеме само да побараме од другите институции кои што ги испитуваат, како што е и побарано, кои ги испитуваат условите на даденото боледување и дали е тоа испочитување и сето тоа, кога ќе дадат одговор, ние ќе излеземе со информација према вас. Бидејќи се уште трае, се уште институциите постапуваат, вчера имавте изјава од Државниот здравствен инспекторат, така да не би сакал ја сега да избрзувам, а во однос на другото лице за кое што спомнавте, не би сакал да навлегувам во детали, бидејќи сепак, како што знаете, за лицето кое што е во Будимпешта, постапува и друг орган, и обвинителство за организиран. Тука има некои постапки кои што се одвиваат, има тие одредени контакти со нас, ние им стадовме, им излеговме во преслед како Царинска управа и не би сакал да навлегувам во тие предистражни действија.